Сакам да им честитам на фудбалерите што покажаа карактер, да се вратат после 1-0 и стварно добра игра на опозицијата првите 40 минути. Втор полувреме покажавме зашто сме ние шампиони, изигра дисциплинирано, изигра правилно и се она што се имавме договорено во кабина на полувремето се оствари и требаше можеби на крај да заврши уште со некој гол во мрежата на Бенјалба. Јас сум задоволен со 2-1 и уште еднаш им честитам на сите фудбалери за покажаниот карактер. Од 1-0, 45 минути доле, се вративме назад и го добивме на преварот.